Еднаш дојде со секира некој, вради, никад не установивме кој е. Не, ја пробав еднаш, мислам, не дека... Викам, ај да пробам да видам што е таа ствар. Октопод? Не, да бидам веган. Дури ми го испочтува и тие од Чаир со комплетот, тој ми рече: „Доеш, ќе те частам.“ Не, вежба, идеш, гледаш другите вежба, и фураш дека вежба. Тоа беше таму со маските вака, сите она, нели, под нос ги носеа, вака, и се гледате тука, викам, дај бе, жена ми рекол, воа нема си го изгубила. Значи, креваме креветот, кај што стојат зимски алишта, таму ќе оставиш уедно. Мене ме плаши само да не е малата, не знам дали е, мислам, знаеш дека шолјата е најголема иновација. Тој што ја смислил на сите. Па стварно, алална му е. Задници да пасуе. И само што ми рекоа, немој да паднеш, паднав, ама на глава паднав, онака како на оние epic fail. Значи, тоа автобуси свират, луѓе се дерат, све, ја на коњ качен и вака клап, клап, и кој као вака некој се расправа тука, некој друго нешто прави, збори на телевизор, вака се врта. А чекај, има на коњи луѓе качени. А ние облечени, брат, како да викам, ја бев ко Никола Карев со бради направен со све, викам, кај што правиме, бе? И само се молам, го галам, вака коњот, викам, не, не, само не збесне. И кошулјата вака ја вадам, згужвана, као џвакана, вака ја изударав пет-шест пати, добре, ја облеков, дојдовме таму и си го изедов сутлјачот. Уживав ја у гледањето, имаше луѓе се стиска. Да го пуштите мозокот на пасење и малце да се посмеете, пошто таа ви е една од основните функции од раѓање, да плачеш и да се смееш. Валјда сме поминале уз таа втората со плачењето, дај малце да се посмееме, така да ако сте за, дојдете на 31 октомври во Јане Сандански, ќе се потрудам да ве насмеам.